Добредојдовте во Нов Асном. Минатата недела, како бомба, одекна веста дека госпоѓата Радмила Шекеринска е избрана заменик генерален секретар на НАТО Алијансата. Таа вест за некој може би беше зачудувачка, но за љубителите на оваа дивоградба Северна, тоа е само уште еден показ и доказ дека идеме по успешен политички и економски пат кој е верификуван од страна на НАТО. Но од друга страна имаме една друга приказна, а тоа е кои се резултатите што Шекеринска ги има остварено за да биде избрана замени генерален секретар на НАТО Алијансата. Денеска ќе збориме за нејзините економски, политички резултати, како и за пораката која НАТО нам, македонците, ни ја праќа со избирањето на Шекеринска за заменик генерален секретар. Кога се работи за економската политика на Шекеринска, прво и најупадливо што паѓа на памет е нејзината адвокација и нејзината пропагација за продажба на стратешкиот важен гигант, акционерско друштво ЕСМ Дистрибуција на ЕВН за 225 милиони евра во 2006 година. Овој бизнес Шекеринска го пропагираше како бомбона бизнес, а со тоа им се гарантираат профити на ЕВН се додека оперира во Македонија и за оние неплакачи на електрична енергија, како што се дечките од Арачиново и ним сличните, буџетот на Република Македонија го плаќа нивното неплаќање. Тоа е економскиот достигнување на госпоѓата Шекеринска. Кога се работи од политичко поле, како прво што паѓа на памет е нејзината улога како председател на СДСМ во изборната програма и изборната 2008 година со изборите на 1 јуни, кога ја предводеше коалицијата Сонце, обеќавајќи им на граѓаните дека ќе го урне грчкото вето, што нам ни го постави Карамали во 2008 година, и за 6 месеци ќе ја внесе Македонија во НАТО и ќе ги почне преговорите со ЕУ. Резултатот беше јасен, гласен и очигледен. Рекордна број на ниска гласови доби Шекеринска и рекордна број на ниска подршка до тогаш ја доби СДСМ со 253 илјади гласа или 27 пратеници. Овој црн и неславен рекорд го сруши бившиот премиер и неизбран премиер Ковачевски, кога на последните избори оствари 153 илјади гласа или па 18 пратеници. Ова е дел од успесите на госпоѓата Шекеринска, да македонската наеднација не се и врза еден политички шамар во незината визија и незината пропагација за наш влез во ЕУ и НАТО. Она е дефинитивно отфрлена на избори, демократски отфрлена, за да подоцна се повлече и абстинира. Како и да е, со шарената револуција, она се враќа, воскреснува и ја поддржува шарената револуција и во владата на Заев беше министерка за одбрана, поддржувајќи го предавничкиот преспански договор, кој патем речено беше отфрлен од македонската нација на 30 септември 2018 година. Две паралели се очигледни. Пропагација на мизерни и пропаднати политички идеи кои се отфрлени од македонската нација, една во 2008 година на изборите на 1 јуни 2008, како и на пропагација и адвокација на преспанскиот договор кој е отфрлен од македонците и се против нашево име да биде сменето во Северна Македонија. Тоа се политичките успеси на госпоѓата Шекеринска и тоа е политичкото пропагирање, нешто што иде во спротивно од демократската политичка волја на македонецот.
како резултат на ова, ова делување незе и беше дадена награда од НАТО и сега истата дотична госпоѓа е заменик генерален секретар за НАТО. Во своите говори, она е фантастично добра, елоквентна говорничка, која многу добро знае да ги артикулира своите позиции, меѓутоа во своите говори, она се служи со замена за тези. Тоест, својата предамничка политика на непочитување на волјата на македонскиот народ ја заменува со една прогресивна, визионерска, храбра и одлучна политика која ќе ја води, која нам ќе не води кон подобро утре, кон ЕУ и НАТО. Тоа е незината пропагација, а со при тоа се служи со зборовите како храбро лидерство, ентузијазам и знаење. И видете какви се тоа замени за тези. Како против успешно да се борите против демократската политичка волја на македонците. Од друга страна, оваа политика вроди со одредени резултати, а тие се економски и политички. Изминаа веќе 4 години откако ние влеговме во НАТО и за време на пропагацијата која беше поддржана од Чекеринска, како и од владеачката партија тогаш СДСМ, а прекјутена од сега владеачката партија ВМРО-ДПМНЕ, ни се дада обеќавање дека ќе имаме подобро утре, ќе имаме повеќе поголем број на инвестиции, дека нашата земја ќе биде побезбедна, сигурна, суверенитетот ќе се гарантира, ќе имаме поголема правна држава, владење на правото и законите. Во овој дел ви оставам вас да пресудите дали е така кога веќе 4 години сме НАТО земја членка или не. Но економските резултати што оваа земја ги има постигнато се опипливи и тие се мерливи. За таа цел јас се послужив со датабазата на Светска банка кои резултати ги од 13 ноември 2024 година. И за таа цел направив една споредбена анализа за земјите од Западен Балкан и нивниот економски резултат во последните 3 години, како и светските резултати за бруто националниот производ и земјите од Централна Европа и Балтичките земји. Овие се земји од Централна Европа и Балтичките земји се земјите Латвија, Литванија, Естонија, Полска, Чешка, Словачка, Унгарија, Романија и Бугарија. Овие се исто брзо растечки земји членки кои од прилика кога падна Берлинскиот зид има сличен или нешто помал бруто национален производ од нас. Ако ги гледаме резултатите од последните 3 години и економскиот раст на БДП-то, ќе се и го земеме просекот. Едно што е највише уочливо е дека се Македонија има најмал економски раст споредбено со Босна и Херцеговина, Албанија, Косово, Србија и Црна Гора. А исто така има помал раст од целокупниот светски раст и помал раст од земјите кои се во Централна и Балтичките земји. Ова е само уште еден доказ дека сите тие лаги што се пропагираа дека ние ќе бидеме стабилна демократија, стабилна економија, дека зголемената безбедност води кон зголемени инвестиции, а со тоа и зголемен брутонационален производ, се обични лаги на мизерни аналитичари кои своите лажни политики ги пропагираат до сите вас за да се створи една лажна импресија за некое подобро утре, кое подобро утре никогаш да дојде. Растот на Македонија во однос на сите овие земји е 2,59% во последните 3 години. Следната земја која има најмал раст, која е втора по големина, најмал раст е Србија со 4,27%. Светскиот
Светскиот раст во овие три години известнуваше 4,02%, додека земјите од Централна Европа и Балтичките земји пораснаа во просек за последните три години за 3,73%. Споредбено, например, со Црна Гора, растот и беше 8,48% и имаше најголем раст во Западен Балкан. Ова е само уште еден доказ дека не само што нашиот раст, не само што нашиот нас не се зголеми, него апсолутно со влезот на НАТО ние немаме никакви опипливи економски резултати до сега. И тоа е благодарение на политиката која Шекеринска ја пропагираше во овие последни 7, 8, 10, 20 години, која резултира со менување на името и како и резултира со еден катастрофален раст на нашата економија. Од друга страна, се поставува прашањето кои се политичките резултати на госпоѓата Шекеринска. Каде сме политички во овој момент? Како прво, ние сме бесконечно заглавени кон ЕУ патот со потенцијално безброј вета заради преспанскиот и бугарскиот договор. А Бугарија е окуражена со достигнувањата која Грција ги постигна со преспанскиот договор и нема никогаш да го тргне своето вето, знаејќи дека сега е историската нејзина шанса нас да не бугаризира и да ни го промени идентитетот како што баш она е сака. Но од друга страна, тука не се работи само за бугарскиот и преспанскиот договор. Тука се работи за европскиот шамар, што оваа погрешна политика ја води државата, затоа што прво вето, после преспанскиот договор и влегувањето на Македонија во НАТО, беше токму од европските партнери, т.е. Макрон, кој пропагираше промената на името. Тој прв нас ни залепи вето и тој е само уште еден факт на поразителната политика која нашите политички елити ја водат против нас. Но сега се прашуваме, кој е сигналот кој НАТО нас македонците ни го праќа со изборот на Радмила Шекеринска за заменик генерален секретар на НАТО? Имаме минимум две точки. Прво, НАТО ги наградува подобните антимакедонски политичари кои се против Република Македонија и против изразената демократска политичка волја на македонската нација. Колку си повеќе против македонската нација, толку си подобен за НАТО. Тоа е едниот сигнал. Второ, дава кураж на сите останати антимакедонски политичари да водат политика против својот народ, за да можат да бидат дел од институциите на НАТО. Овие се двата главни сигнали кои НАТО нам, македонците, ни ги праќа. Но немојте да се секирате, ваквите политичари нема да успеат во иднина, затоа што својата политика ја темелат против волјата на македонскиот народ и истите кога тогаш ќе бидат казнети од народот, дали политички или на некој друг начин, не знам. Но како и да е, се прашуваме кое е решението на оваа проблематика во која што ние западнавме. Како прво, ние македонците треба да имаме разбирање дека така наречениот европски понуден пат преку преспанскиот и бугарскиот договор е пат кон правна смрт на македонската нација. И тоа е апсолутно неприфатливо. Отфрлање на преспанскиот и бугарскиот договор треба да се деси час поскоро. Тоа е првото што ние треба да го разбереме како нација, како македонци, затоа што патот, како што сега ни е понуден, апсолутно е неприфатлив и вечно ќе бидеме заглавени во чекалницата наречена пат кон ЕУ. Второ, апропо на ова разбирање, треба да превземеме одговорност сами со наши сили да развиеме нашата држава
користејќи ги најдобрите идеи, креирајќи ја најдобрата економска, образовна, здравствена, социјална политика. За овоа се потребни нови дечки со нови платформи, докажани во своите професии. Исто така, одговорноста за нашиот развој е наша и само наша, ничи и друга. И наместо да чекаме преку давање датуми од дискриминаторската Европска Унија, која ни нуди соодветни реформи, ние треба да ги примениме реформите, а без притоа да чекаме датум за преговори со ЕУ. Во тој контекст треба да бидеме ние македонците свесни дека враќањето на името Република Македонија е единствениот наш безалтернативен пат. Ова ќе се случи и ќе дојде време кога македонците ќе бидат обединети кон оваа единствена обединувачка политичка точка која што сите можеме заеднички да ја спроведеме. Затоа што сега единствената македонска национална безалтернатива европскиот пат понуден преку преспанскиот и бугарскиот договор е пат кон правна смрт на македонскиот народ. Колку побрзо ова го разбереме како нација и како политички чинители, нашите политички елити ова го разберат, толку подобро. И ќе го скратиме патот на обезличувањето кое нам македонците ни се случува. Во исти контекст треба да градиме едно праведно општество каде што секој ќе биде третиран подеднакво, без исклучок кој е, што е, каква религија, каква националност има. Во тој контекст јас апсолутно сум уверен дека научната студија на професорот Лабович системско владење на правото против системската корупција е одлична основа за градење на нашите институции и една алтернатива на сегашниот понуден пат. Ова е нешто што ние треба да го разбереме и ова е решението за алтернативноста на европскиот пат што треба да го изодиме. Исто така, кога се работи за економијата, ние мораме да сфатиме дека само со домакинско економска политика може да си ја изградиме својата држава. А тоа е политика на зголемување на инвестициите, зголемување на ефикасноста на трудот, како и бескомпромисна борба за сивата економија. Сивата економија, која е 30% од нашиот бруто националниот производ, само ако ја намалиме за 50%, ќе добиеме 600 милиони евра додатни приходи во буџетот. Тоа се 600 милиони евра за развој на енергетски, здравствени, школски и други инфраструктурни проекти кои сега не можат да се реализираат. Исто така, за нас потребно е да направиме една енергетска независна политика чиј што буџет ќе се користи за развојни проекти преку ЕСМ со одговорно менаџирање на истата компанија, а не коруптивно менаџирање на истата како што е сега. И на крај, како банкар, можам 100% да потврдам дека реформа во банкарскиот систем и текако е потребно за да се овозможи давање на кредити на мали и средни предпријатија, кои што сега не им се дадени во можност. Тоа е нешто што ќе предизвика зголемен број на инвестиции, а тие истите инвестиции ќе донесат зголем раст на економијата и зголемени плати. Овие се некои од решенијата кои апсолутно јас цврсто верувам и знам дека еден ден ние ќе ги реализираме. Вас ви благодарам што ме следевте. До следното јавување, до слушање.